Ученици од гимназијата Гоце Делчев денеска даруваа крв во рамки на редовната акција што ја организираше Општинската организација на Црвениот крст со поддршка на Институтот за трансфузиона медицина. Акцијата се одржа во просториите на Центарот за култура, а можност да даруваат имаа ученици над 18 години. Па, ова ми е прв пат да дарувам крв и чест ми е што ќе го направам ова, за да помогнам на некое лице што ќе му биде потребна оваа крв. Планираш и во иднина да продолжиш со крводарување? Па да, два пати годишно планирам. Па сега здравје ќе видиме. По кој пат даруваш крв? Прв пат. Што е пресудно што би апелирала до другите, дали да го следат и Па, за да помогнам на сите што ги треба. По прв пат дарувам крв и ме натера тоа што можам да помогнам на некој кој му е потребна мојата крв и да спасам нечиј живот. Крводарителската акција започна во 13, а траеше до 18 часот. Општинската организација на Црвениот крст и неодамна организираше акција за средношколци, при што беа собрани околу 60 крвни единици. Мотото е: „Биди хуман, дарувај крв, спаси нечиј живот“.